Добар ден, ученици! Јас сум Сонја Трифуновска, оделенски наставник во Општинското основно училиште Гоце Делчев во Тетово. Вие сте денес со мене на час по математика. Математиката е многу интересна наука и доколку се дружите со неа, ќе можете да решавате многу задачи со кои ќе се среќавате во секојдневниот живот. Денес на овој час по математика ќе ги повторуваме знаењата од темата работа со податоци. Тоа ќе го направиме преку неколку задачи, но и со помош на приказната Снежана и седумте џуџиња. Да започнеме. Кои се целите на овој час? На овој час ќе ги читаме и разбираме податоците од табели и пиктограми и сликовно ќе ги претставуваме со столбец дијаграм. Ќе користиме Керолов и Венов дијаграм за распоредување на предмети, применувајќи еден критериум. И усно ќе го образложуваме дадениот одговор во врска со прочитаните податоци од табели, пиктограми и дијаграми и ќе го објаснуваме начинот на решавање на зададените задачи. Сигурно ја знаете бајката за Снежана и седумте џуџиња, нели? Се разбира, бидејќи таа е лектира за второ одделение. Одеше вака. Си беше еднаш едно девојче, убаво и бело како снег, румено како крв и имаше црна коса како абонос. Се викаше Снежана. Понатаму знаете дека Снежана остана без мајка и во кралството дојде една лоша кралица, која му нареди на ловецот да ја одведе Снежана во шумата и да ја убие. Но Снежана успеа да го убеди да ја пушти и, одејќи подлабоко во шумата, стаса до куќичката на џуџињата. Сега ќе ви раскажам неколку случки со седумте џуџиња. Првата задача се вика Омилени бои. Еден ден Снежана ги праша џуџињата кои се нивните омилени бои. Одговорите на џуџињата се претставени во табелата. Во оваа табела имаме две колони. Од левата страна се запишани имињата на џуџињата, а од десната страна нивните омилени бои. Сега ќе ја разгледуваме табелата, но и ќе одговараме на неколку прашања. На кое џуџе омилена боја му е портокалова? Во табелата ја наоѓаме портокаловата боја и гледаме дека таа е омилена за џуџето Кивавко. Која е омилена боја на Лутко? Го наоѓаме името Лутко и гледаме дека омилена боја му е сината. Кои џуџиња најмногу ја сакаат зелената боја? Од табелата се гледа дека тоа се две џуџиња и ќе одговориме: најмногу ја сакаат зелената боја Спанко и Сезнајко. Која боја е омилена за најголем број на џуџиња? Од табелата гледаме дека портокаловата и сината боја се омилени за по едно џуџе, зелената боја е омилена за две џуџиња, а додека за најголем број на џуџиња, три, им е омилена жолтата боја. На колку џуџиња омилена им е една од основните бои? Да повториме, кои се основни бои? Основни бои се жолтата, сината и црвената. Од табелата се гледа дека од основните бои ги има само жолтата и сината и ќе ги изброиме џуџињата. Едно џуџе, две, три, четири. Ќе одговориме дека на четири џуџиња омилена им е една од основните бои. На колку џуџиња омилена им е една од секундарните бои? Сега да повториме за секундарни бои. Дали се сеќавате кои беа секундарни бои? Секундарни бои се зелената, портокаловата и виолетовата. Во табелата ги среќаваме зелената и портокаловата боја и сега ќе изброиме на колку џуџиња им се тие бои омилени. Едно џуџе, две, три. И ќе одговориме: на три џуџиња омилена им е една од секундарните бои. Сега ќе направиме пиктограм врз основа на оваа табела. Ама претходно да се потсетиме. Што е тоа пиктограм? Графичкиот приказ на податоците со симболи или со мали сликички наместо броеви се вика пиктограм. Еве ја табелата, а сега ние ќе направиме пиктограм. Од легендата тука гледаме дека сликичката која ќе ја користиме за едно џуџе е глава од џуџе и тие сликички ќе ги вметнуваме од десната страна, каде што се бара број на џуџиња. Почнуваме со жолтата боја. Да видиме за колку џуџиња е таа омилена. Едно џуџе, две, три. И затоа вметнуваме три сликички. Едно џуџе, две џуџиња, три џуџиња. Одиме со сината боја. Од табелата гледаме дека само на едно џуџе му е омилена сината боја и вметнуваме само една сликичка од десната страна. Сега продолжуваме со зелената боја. Зелената боја гледаме дека е омилена за две џуџиња, за овие две, и затоа вметнуваме две сликички. Една, две. И портокаловата боја гледаме дека е омилена само за едно џуџе и затоа вметнуваме една сликичка. Уште еднаш да повториме дека кога изработуваме пиктограм, се служиме со сликички. Тука оваа сликичка ни означува едно џуџе и наместо да пишуваме броеви од десната страна, на пример, тука би напишале три џуџиња, тука едно, две и едно, ние го направивме тоа со помош на сликички. Продолжуваме понатаму. Снежана им ги даде капите на џуџињата во нивните омилени бои и ги испрати на работа во рудникот. Следната задача се вика „Во рудникот“. Џуџињата беа многу вредни. Копаа по цел ден и наоѓаа скапоцени камења. Кога се стемни, се вратија дома. Снежана ги запраша: „По колку скапоцени камења успеа секој од вас да ископа денес во рудникот?“ Погледнете што одговорија џуџињата преку овој пиктограм. Во овој пиктограм, од левата страна се имињата на џуџињата, а од десната страна се вметнувани сликички. Од легендата гледаме дека една ваква сликичка ни значи еден скапоцен камен. Сега ќе го гледаме пиктограмот и ќе одговараме на следните прашања. Кој ископал најмногу скапоцени камења? Од пиктограмот се гледа дека тука имаме најмногу скапоцени камења и затоа ќе одговориме дека Сезнајко ископал најмногу скапоцени камења. Кој ископал најмалку скапоцени камења? Од пиктограмот се гледа дека Спанко ископал најмалку скапоцени камења. Кои џуџиња ископале еднаков број на скапоцени камења? Без да броиме, се гледа од овој сликовит приказ дека две џуџиња имаат еднаков број на скапоцени камења, а тоа се Кивавко и Срамежливко. Колку скапоцени камења ископале Сезнајко и Кивавко? Сега мора да ги изброиме скапоцените камења прво на Сезнајко, потоа на Кивавко и ќе составиме броен израз за да дојдеме до одговорот на прашањето. Одиме да видиме колку ископал Сезнајко. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11. Одговараме дека Сезнајко ископал 11 скапоцени камења. Сега ќе изброиме за Кивавко. Еден, два, три, четири, пет, шест. Кивавко ископал шест скапоцени камења. Со помош на кој броен израз ќе одредиме колку скапоцени камења ископале Сезнајко и Кивавко? Се разбира, тоа е со бројниот израз 11 плус 6. Колку изнесува збирот или решението на оваа задача? 11 плус 6 еднакво на 17. Колку скапоцени камења ископале Сречко и Срамежливко? Прво ќе ги изброиме скапоцените камења на Сречко. Тоа се еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Сречко ископал осум скапоцени камења. Сега ќе ги изброиме на Срамежливко. Еден, два, три, четири, пет, шест. Срамежливко, значи, ископал шест скапоцени камења. Со помош на кој броен израз ќе одредиме колку скапоцени камења ископале Сречко и Срамежливко? Се разбира, со бројниот израз 8 плус 6. Колку изнесува збирот? 8 плус 6 е еднакво на 14. За колку повеќе скапоцени камења ископал Сезнајко од Лутко? Сезнајко знаеме дека ископал 11 скапоцени камења, а Лутко ископал еден, два, три скапоцени камења. Со помош на кој броен израз ќе најдеме за колку повеќе скапоцени камења ископал Сезнајко од Лутко? Со помош на бројниот израз 11 минус 3. Колку изнесува разликата? Разликата изнесува осум. И ќе одговориме дека за осум повеќе скапоцени камења ископал Сезнајко од Лутко. Да ги напишеме податоците во табела и да пресметаме колку вкупно скапоцени камења ископале џуџињата денес. Овде ни е претставена една табела во која има три колони. Во првата колона се дадени имињата на џуџињата, во втората колона се дадени податоци претставени со цртички, а во третата колона ние ќе ги запишеме податоците со броеви. Кога ги претставуваме податоците со цртички, ги пишуваме цртичките вертикални. Кога ќе стигнеме до бројот четири или четири цртички, петата цртичка ја ставаме попречно, за да ни претставува група од пет цртички и да броиме како пет. Затоа многу лесно ќе го одредиме бројот на скапоцени камења сега, бидејќи цртичките некаде ќе ги броиме како група. Среќко има ископано пет, шест, седум, осум скапоцени камења. Кивавко пет и едно, шест. Лутко има еден, два, три. Срамежливко има пет и едно, шест. Сезнајко има пет, 10 и едно, 11. Смешко има еден, два, три, четири. И Спанко еден, два. Со помош на кој броен израз може да пресметаме колкав е вкупниот број на скапоцени камења кои џуџињата ги ископале во текот на денот? Секако дека тоа е со помош на бројниот израз. Осум плус шест плус три плус шест плус 11 плус четири плус два. За да го пресметаме збирот, треба да најдеме најлесен начин како тоа ќе го направиме и секако дека тоа ќе биде со помош на групирање на собироци кои што ни даваат збир 10 или полна десетка. Од оваа задача се гледа дека осум и два прават 10, шест и четири прават 10 и сега ни остануваат уште три плус шест и плус 11. Три плус шест, тоа е девет, и го додаваме 11, добиваме 11 плус девет, дека е 20 и тоа е полна десетка. И сега ќе ги собереме полните десетки. 10 плус 10 плус 20 е еднакво на 40. И добиваме дека вкупно се ископани 40 скапоцени камења. Сега ќе го пополниме столбестиот дијаграм за да ги прикажеме податоците. Столбест дијаграм, да повториме, е начин на претставување на податоците со столбови кои претставуваат броеви. Еве го столбестиот дијаграм. Тука ни се прикажани имињата на секој од џуџињата и број на скапоцени камења. Во столбестиот дијаграм, значи, ќе ги обојуваме полињата врз основа на тоа колку скапоцени камења се ископани. Еве, одиме прво со Среќко. Од табелата гледаме дека Среќко ископал осум скапоцени камења и, значи, треба да обоиме осум полиња во столбестиот дијаграм. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Кивавко ископал шест скапоцени камења и затоа ќе обоиме шест полиња. Еден, два, три, четири, пет, шест. Лутко ископал три скапоцени камења и треба, значи, да обоиме три полиња. Еден, два, три. Срамежливко ископал шест скапоцени камења, треба да обоиме шест полиња, значи до тука. Еден, два, три, четири, пет, шест. Сезнајко ископал 11 скапоцени камења, треба да обоиме 11 полиња, значи до крајот тука ќе боиме. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11. Смешко ископал четири скапоцени камења, ќе обоиме четири полиња, еден, два, три, четири. И Спанко само два скапоцени камења и боиме две полиња. Едно, две. Така, сега го направивме столбестиот дијаграм. После вечерата, џуџињата ја играа својата омилена игра. Правење на вовчиња со 3D форми. Откако направија неколку, им стана досадно, па Снежана им постави интересна задача. Да ги групираат 3D формите кои се тркалаат и 3D формите кои не се тркалаат. Џуџињата се мислеа како да ги решат задачите и им треба ваша помош. Дали можеме на лесен начин со графички приказ да го направиме тоа? Секако дека можеме, тоа ќе го направиме со Керолов дијаграм. Во Кероловиот дијаграм имаме две колони. Во колоната од левата страна ќе ги групираме 3D формите што се тркалаат, а во колоната од десната страна 3D формите што не се тркалаат. А кои 3D форми се тркалаат? 3D формите кои имаат закривени површини се тркалаат. А кои 3D форми не се тркалаат? 3D формите кои имаат само рамни површини. Ќе започнеме со цилиндарот. Дали цилиндарот се тркала? Да, бидејќи тој има закривена површина. Дали коцката се тркала? Не, бидејќи има само рамни површини. Дали конусот е 3D форма што се тркала? Да, бидејќи има исто така закривена површина. Дали топката е 3D форма што се тркала? Да, и топката има закривена површина. Дали пирамидата е 3D форма што се тркала? Не, бидејќи има само рамни површини. И ни остана уште квадарот. Дали е тоа 3D форма што се тркала? Не, бидејќи квадарот исто така има само рамни површини. Снежана им постави уште една задача на џуџињата. Со помош на Венов дијаграм да ги групираат жолтите 3D форми и 3D формите што имаат закривени површини. Вака изгледа Веновиот дијаграм. Од левата страна ќе ги групираме жолтите 3D форми, а во десната страна 3D формите со закривени површини. Ќе започнеме со цилиндарот. Дали цилиндарот е жолт? Не, цилиндарот не е жолт. А дали е 3D форма со закривена површина? Да. И што мислите, во кој дел од Веновиот дијаграм ќе го сместиме? Секако дека во розевиот дел. Дали коцката е жолта? Коцката е жолта. А дали е 3D форма со закривена површина? Не, коцката нема закривени површини. Во кој дел од Веновиот дијаграм ќе ја ставиме? Секако дека во синиот дел. Дали топката е жолта? Не, топката не е жолта. А дали е 3D форма со закривена површина? Да. Што мислите, во кој дел од Веновиот дијаграм ќе ја ставиме? Секако дека во розевиот дел. Дали конусот е жолт? Конусот е жолт. А дали е 3D форма со закривена површина? Да, тој е 3D форма со закривена површина. И во кој дел од Веновиот дијаграм треба да го ставиме конусот? Во виолетовиот дел. Дали квадарот е жолт? Квадарот е жолт, а дали е 3D форма со закривена површина? Нема закривени површини квадарот и затоа што мислите, дали ќе го ставиме во синиот, виолетовиот или розевиот дел од Веновиот дијаграм? Секако дека во синиот дел. И ни остана уште топката. Дали топката е жолта? Топката е жолта. А дали е 3D форма со закривена површина? Да, топката има закривена површина. И што мислите, во кој дел ќе биде од Веновиот дијаграм? Топката ќе биде во виолетовиот дел. Какви 3D форми има во пресекот на Веновиот дијаграм? Во пресекот на овој Венов дијаграм имаме жолти 3D форми но тие се и 3D форми кои имаат закривени површини. Џуџињата ги решија сите задачи. Ви се заблагодаруваат и на вас за вашата помош. Сега е време да си легнат. Добра ноќ! А сега да повториме. Што научивме на овој час? Научивме да ги читаме и разбираме податоците од табели и пиктограми. Научивме податоците да ги претставуваме со столбец дијаграм. Научивме да користиме Керолов и Венов дијаграм за распоредување на предмети, користејќи еден критериум. И научивме да даваме устен одговор во врска со прочитаните податоци од табели, пиктограми и дијаграми. За домашна задача имате само една. А тоа е да ја пополните табелата за бројот на буквите во имињата на џуџињата на следниот линк. Внимателно следете ги зададените упатства на линкот. Ви посакувам успешна работа. Имајте убав ден. До гледање, ученици, и се гледаме во следната видеолекција.